Штип ја одбележа 73 годишнината од загинувањето на Вера Церевири Трена. Букети цвеќе денес пред спомен бистата во дворот на детската градинка во Штип што го носи нејзиното име, положија граѓани, претставници од Сојузот на борци, општината и невладини здруженија. Пригодна реч за ликот и делото на народниот херој пред присутните одржа Петар Мицевски од Штипскиот сојуз на борци. Токму на 15 јуни 1944 година во куќата на Поп Јорданови Вера Церевири Трена се најде опколена од бугарската полиција и во обид да го прескокне зидот на соседната куќа на Риеви, смртно беше погодена од непријателските куршуми. Мртвото тело на Вера Церевири Трена остана цела ноќ на местото на загинувањето под будна стража на бугарската полиција. Бугарскиот фашизам со својата крволочност, нечовечност и омрза повторно се потврди преку масакрирањето на мртвото тело на Вера, кое подоцна во најголема тајност со ѓубрерска кола било пренесено и закопано на брегот на реката Брегалница, кај старата кланица, со цел да ја однесе реката и да се избрише секаква трага од неа. 73 години подоцна Штип живее со споменот на народната хероина, а нејзините идеи за слобода и рамноправност се инспирација и на поетите во градот. За жените борци, меѓу кои и Вера Церевири Трена, поетесата Цвета Спасикова ќе рече: Тие се нашите борци кои го темелат нашето постоење и затоа ние творците често знаеме да напишеме по некоја творба за нив. Еве, денес јас ја прочитав мојата лична творба посветена на Вера Церевири Трена, и бидејќи тие се ретки жени борци, за кои можеме да напишеме нешто убаво и тие вредат, мислам, да се напише и да останат во историјата на нашето општество. Вера Церевири Трена по потекло е прилепчанка, во Штип доаѓа во март 1944 година како инструктор во Комунистичката партија, од каде постојано и биле доверувани задачи да отвара месни комитети и да испраќа борци на фронтот. Бугарските окупаторски власти давале 20.000 лева за да ја фатат жива. По партиска задача заминала за Штип, каде што во ноќта на 15 јули 1944 година, опколена од бугарската полиција, на 24 години трагично го губи животот.